Добро вечер и добре дојдовте во понеделничкото издание на За или против. Можно ли е Македонија да има председател, македонски председател, председателка, бедем на македонската државност? Зошто велам можно ли е, бидејќи знаеме дека притисоците и од надвор пред но и од натре се големи и до сега на институцијата председател на државата и како и да е. во секој случај, ова ќе бидат едни од најинтересните, може би, председателски избори со оглед на составот на кандидатите кој да нови ве гледаме дека се искристализира, односно се дефинира како бројка на учесници. Вечерва ексклузивно во за против, веднаш по конвенцијата од саботата гостинка ни е кандидатката за председател на Македонија, професорката Гордана Силјановска Давкова. Добро вечер и добро дојдовте. Добро ве најдов. зошто се кандидиравте професорке? Зошто се кандидирав повторно, сакате да прашате? од повеќе причини. Прво, поминав за време на овие четири години низ Школата на Демократијата, како велат англичаните за парламентот. Мислам дека многу работи сменив. Покажав тамо дека пратеникот може да ги представува граѓаните и да гласа по собствено уверување неколку пати гласав и поинаку од пратеничката група, имаше разбирање за мене, го ценеше тоа, се обидов да делувам просветителски. Зошто основната причина, читам годиниве, а особено последниве, извонредно критички добри текстови по новините, слушам умни луѓе, гледам дебати со умни луѓе и си ги замислувам во собранието тие луѓе. И дури прашав во една прилика што е подобро да седиме како во мапет шоу во ложата и да коментираме најчесто по свесту или да се обидеме да ги смениме работите. На сите околу мене, за кои мислев и мислам дека се умни, бидејќи препознавам кајнив визија, препознавам елементи на стратешко размислување, препознавам бунтовност, одважност, сум им препорачувала и им порачувам дека е најдобро да влезат во политиката и да почнат да се занимаваат со политика, оти инаку можеби нема да им се допадне кога политиката ќе се занимава со нас, односно со нив. Дури и на некои од кандидатите за председатели сум им го предочувала тоа, дека е убаво да чуеш, убаво да прочиташ, меѓутоа мислам дека работите мора да се сменат. Мојот заклучок е дека во овие 30 години сите ние, еве јас прво сум мислела дека во плурализацијата е добро човек да учествува во креирањето на новите процеси, ама не ми се допаднало тоа што сум го видела и сум се повлекла. Меѓутоа сите ние мора да знаеме дека освен оние што се заминаа, најдобрите, најумните, има и меѓу луѓето овде во сите професии, вклучувајќи ја и вашата, луѓе кои знаат, кои умеат, кои се одважни, кои уживаат почит, кои се почитуваат себе си и кои се реформски профили на личности сите еден ден ќе не прашаат по пустошот кон кој што се движи, ако воопшто се движи Македонија, зошто молчевте, каде бевте, што сторивте, како Мисирков едно време. Значи, тоа е една од основните причини. Понатаму, времето што го живееме е поинакво од времето во 2019 година. Се покажа дека во политиката влегле или на функции се нашле луѓе кои не можеле да ги антиципираат процесите, односите и настаните. Луѓе аматери. Мислеле дека Ако ја направиме оваа одстапка од утре се отвара патот кон ЕУ и нема да има никаков проблем. Мислав на... или свесно влегла во оваа приказна иако знаеле дека не да се случил, Не би сакала да, да мисла Искра дека некој сакал да и се случува на Македонија ова што го живее ние. Мислам дека е тоа од политичка наивност, од обземеност од власта, од во функциите. Бидејќи, може би сте во право, некои од нив со чинење не доведоа до оваа ситуација, а некои со нечинење, но во кривичното право и такви дела има. Значи, следното што ни се случуваше, приказната, со Бугарија е всушност многу слична на претходната приказна некој морало да ја предвиди бидејќи имало сериозни предупредувања за тоа не само од партии туку и од интелектуалци туку и од новинари и сега тоа тргнало и гледаме дека како да нема крај и страшно е кога уште веруваат дека се направи пат. Вие вели Различно е од 2019-та до денеска, да, од до денес. Она што м, би можела еве јас од оваа перспектива да го м, заклучам е поделеноста дека е многу подлабока од претходно во општеството, но истовремено и будењето на основа на самопочит кај одредени луѓе како што на видовте, луѓе интелектуалци, луѓе кои што се со интегритет и кои знаат, исто така е силно. Можно ли е во една ваква силна поделеност будењето на самопочита да направи еве да успее на педесталот да исплива личност председател, кој ќе биде кој ќе кој се избори за консензус од во државата на сите основи во било кое поле. Ако го следевте говорот намерно почнав така и завршив така со повик за единство со повик за надпартиско однесување со повик на заборавање на разликите што се остри кога се работи за државни и за национални интереси со повик до граѓаните како индивидуи, а не како војници, членови, симпатизери на партии и немаше крај моето изненадување кога вечерта гледам реакција. Замислете, реакција на кандидатура. Верувајте ми, такви феномени особено од Влас која треба да чини, да прави, да действува, а не партиски да реагира, не постојат Воопштеството обштеството западно во кое тие се колнат. Не постои. Која е целта, вие да речете, со водат назад, не напред, ние сме единствените. Стравот Трагик... од вас, да победите. Трагикомична е реакцијата. Трагикомична. Се срамам повеќе пати кога разговарајќи со луѓе од надвор овде амбасадори ќе се соочам со прашањето зошто ја трошите енергијата опишувајки се пред јавноста едни други или делејки квалификации значи адрим на личноста наместо да пласирате проекти визии планови постапки да повикувате на сплотеност, на консензус. Зошто? Е веројатно затоа во анкетите и во истражувањата не третираат како една од најглупавите нации. Замислете, барем секаде има знаење. Секаде има знаење, секаде има умерени луѓе. Ако не може и да прашате кога сте во политика на толку советници, ама ако вие ја трошите енергијата во ветар, безцелно, на квалификации, на навреди, тогаш која е целта да се кандидирате за председател? Има логика да се кандидирате за председател или председателка ако покажете дека она што го предлагате досега го немало, а може да биде еден од едно од излезните решенија за хаосот во кој се наоѓаме. Во спротивно, ако се кандидирате за да попречувате некој во презентирањето, промовирањето и реализацијата на она што е резултат на компаративните искуства, европски искуства Преца. и резултат на трагедијата во која што се наоѓаме, не ми е јасно што ќе потикнете. Немаат и со што да се пофалат, веројатно, и тука стои една од причините за што се нападите такви какви што се, но јас свесно одлучив да почнам вечерва интервју, односно прашањата да бидат првенствено на тема што вие ќе направите, како се гледате и како се тоа планирате да го реализирате, а секако дека овие реакции од другите страни, повеќе страни се, кои се опозиција ваша на некој начин, ќе ги дискутираме малку подолу. Велите, рековте во говорот нема да ставам само вето во собранието, туку ќе градам консензус внатре. Да. Можно ли ова професорка да се изведе? Па во овој момент не. Ама ако ние на овие избори не посегнеме по катарза, не ќе се оддалечува Европската унија, но ајде да речеме дека и не е Европската Унија сама за себе цел би, јасно ми е мене дека има сериозни проблеми во Европската Унија, ке ги видиме сега на површина во изборната година и внатре во членките на ЕУ, ама и во изборите за Европскиот парламент, бидејќи и таму абстиненцијата расте, mm -hmm. и таму не се во изборите тема прашањата што се важни за... Европската заедница како заедница заснована на вредности па влегуваат внатре како што знаете и партии што апсолутно се против европската унија, мислам на крајната десница која што особено ќе биде активна иако ги следиме настаните во Франција, во Германија, во Италија, во Холандија. Гледате дека ќе дојде до промена на односот на силите м mm, тогаш ќе се соочиме со засилен евроскептицизам, ќе се соочиме со антимуслимански сентименти, тоа мене многу ме плаши бидејќи ние сме хетерогено општество хетерогени општества на западниот Балкан, ќе се соочиме со uh, чудни симпатии кон uh, Москва, mm -hmm. кон uh, Русија, бидејќи тоа се феномени што се регистрираат и тогаш европскиот демос кој се уште го нема како најмоќен субјект бидејќи ЕУ е политички систем ама не е држава, значи нема да биде задоволен. Впрочем и самиот самите државјани граѓани на земјите на Европската унија во услови на војна која Тропа на вратата и се одвива. Се разбира дека гледаат да си ги заштитат собствените интереси и тогаш е, е, на некој начин, расположението за проширување. Ентузиазмот, јас така го нареков, не јак, не е, току слабе е. Се обидувате да го заштитите домот од закани авторитарни се обидувате да ја заштитите демократијата во собствените држави, па и во самата Европска Унија. Тоа се ништа што ние мораме да ги знаеме во оваа 2024 година, за малку Киричев 84 од некои работи што ги гледам кои на вистина ме подсетуваат на орвеловото совративме за жал орвелоко како да се за орвелоко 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 време меѓутоа еве треба некој да е, рака. треба некој да смени говор кој ако не председателите? зошто зошто тие треба да го персонифицираат единството на нацијата како политичка заедница се разбира јас секогаш зборувам така без етничка, верска, социјална, родова и било каква припадност, значи и точно секаде и секогаш да се однесуваат надпартиски а не послушно ни кон партијте дома, ама никон државнички однос, надпартиски, бидејќи државата е над од надвор. Mm. Не го покажува, професорке, тоа е конкретно. Еден од последните примери е законот за продолжување на важноста на патните исправи, каде што не успеа власта да излезе од партиските директиви, односно да се ослободи и да сработи во служба на граѓаните, па така е остана без можност да гласаат според тоа што министерот за внатрешни го сообшти во едно од последните настапи. Тоа беше на Алфа Минатата недела, да дека над 100.000 граѓани неки имаат можност да гласаат, бидејќи немаат ли лични и, на, и други надвор. дома, а дополнително се и селениците кои ќе имаат проблем. Можно ли е, на пример, ако сме вистинска држава, онаква за каква што зборувате, дека е можно да ја изградиме, а сега не сме, еве сега да апелираме од ова студио, може би повторно да се стави на маса, еве законот, дали е возможно степак доаѓате од тие редови собраниски, колко е реална еве таа варијанта. уште еднаш да повикаме, да испратиме апел од тука, да се долгожи важноста на пасошите задемаат можност во на гласа кога ги кажуваат нештата и не мислат дали ќе има тоа одзив дали ќе има ехо туку го кажуваат бидејќи логично е нешто што сте го согледале како неминовно да го презентирате дали во собранието не знам значи собранието собраните не се тамо собрани како партиски представници, избраници, туку да ги представуваат граѓаните и да гласаат по собствено уверување. Нема во моментов нешто што повеќе ги навредува, го навредува граѓанскиот статус, сушност, граѓанскиот статус од тоа да им објасните дека ова е неминовно затоа што меѓународен договор е меѓународен договор, ама тој, како што господја Бакојани спомена, треба да биде поважен за нашата држава и од Уставот. Човек да не верува дека е тоа можно. Значи, Значи, нема ни правна логика во што го зборуваат. Нема воопшто ни правна, ни пракса. Ни во рамките на Европската Унија, дури ни во рамките на Европската Унија, ако се следи однесувањето на политичарите во однос дури и на основните. Да, има тие супрематија, има Европското право, аки комунитер над домашното право, меѓутоа, тоа, Во многу држави постои можност и нивните уставни судови, значи, да реагираат дури и во однос на некои од решенијата. решениета. Значи, кога е прашање за грозување на слободата на движење и на слободата така, на изразување на правото на глас, клучните права во конвенцијата прифатена од Европската унија, подпишана и прифатена, ратификувана од сите членки на Европската Унија, од сите членки на Европската Унија, Праксата на судот во Стразбур познава многу такви случаи и сега вие велите дека не, ние нема да водиме грижа за вас, ке ве заборавиме, иако проблемите со кои се соочувате сме ги произвеле. Оти не ги произведе опозицијата, ниту граѓаните проблемите тие ги произведува. Тој што се нафатил за 5 години, а заборавил дека 10 години важат документите, тој кој што заборавил и дека тамо има за внатрешна употреба на отварањето на поглавјата, а ниту едно поглавје не сме отвориле, значи тој треба да го реши проблемот. А тој вели, не, ке ве оставам на странските држави и замислете сега, Странските држави водени од повелбата, зашто и тие може да се соочат тамо од македонци кои живеат надвор, дека биле изложени на повреда на слободите и, и правата, гарантирани и нигде... со повелбата. Сгора, избирачкото право е едно од основните политички права. Да му не возможите некому иако е државјанин, иако е граѓанин, иако има важечки пасош. А важноста на пасошот на личните карти и другите документи ја гарантирале истите овие кои сега велат тоа е решението, не смееме да се замериме, макар и под цена на нивна штита бидејќи дополнително им сурни са А кој ќе оди, па знаете, прашањето е многу јасно. Може би е тоа вистинското прашање, тоа на брехт кога вели или пораката, па најдете си друг народ, најдете си друг демос, најдете си други граѓани, бидејќи вие постоите заради нас, за да ги решавате нашите проблеми и да ги задоволувате нашите потреби, а не за да глумите европјани преку фрази и не за да се додворувате и да го зборувате тоа што некој сака да го чуе. Не, понижувањето не е решение. Ние немаме во моментов основни нишани на државата, основни карактеристики на државата. Немаме одговор на власт. Немаме. Понатаму, значи, немаме граѓани, бидејќи граѓани не човек, што ужива права, граѓани не човек, кој што има права и обврски кон државата, ама и обратно. А, да почнеме со ние малку по провокативните, ајде да речеме, на тема атаците или нападите врз вас уште пред кандидатурата да ја да ја поднесете, предлагам да направиме многу куса пауза за реклами, почитувани негоменувајте каналот се враќаме веднаш. Добро дојдовте назад. Вториот дел од интервјуто ексклузивно вечерва од како е и потврдена, односно избрана за кандидат за председател професорката Гордана Силјановска Давкова вечерва во за или против. А, професорке, образложивме и правно и политички секако иако долго време на назад сите овие денови тоа го правиме, зошто е небулозна одлуката да не може да се продолжи а, важноста и на патните исправи за да може да се оствари правото на глас, за да може да се релаксира амбиентот при обнова на документите и слично. И ну э, много интересен став и правец на решавање предложи вашата колишка професорката Каролина Ристова Астерут дека е сепак можно преку интервенција во изборниот закон и тоа да се заврши. Знаеме дека постои предлог од страна на ДИК, но оно што мене ме мачи е колку реално и таму ќе се направи и од таму, односно ќе се направи притисок, како знаеме дека мнозинството и во ДИК е сепак од водеачката гарнитура која се спротивстави во собранието. Шокантно, еден умен предлог од социјал-демократка по идеологија и одма перцепцијата е каква дека каде се сличните на мојата колешка Каролина Ристова Астерот бидејќи таму имаше социјалдемократи по идеолошко убедување, почитувани личности, личности чиј глас се слуша, личности чии ставови се почитуваат надвор. Никако да ја заборавам личноста на Илинка Митрева, например. Mm -hmm. Значи, јас очекував Уставниот суд да реагира, бидејќи, меѓутоа, во ситуацијава, значи, е име оневозможено на граѓаните едно од основните политички права, да не зборуваме за правото на движење, за правото на работа, сите тие се, на сигурност, сите тие права се... И здравствена заштита. Здравствена тока, там... заштита, во правосте, образование, така. бидејќи многу нив студираат надвор, а не можат да ни од основните права се се загрозени, за и правото на живот како што рековте. Еве едно разумно излезно решение, бидејќи основното не беше прифатено за измена на законот и се разбира продолжување на рокот на важењето на сите документи, да се интервенира во самиот изборен законик и да се овозможи во изборниот законик во преодни и завршни одредби со една реченица дека ќе важат личните карти и кога им е истечен рокот и кога не се со северна за идентификација. Тие служат само за идентификација. Само за идентификација, за да може да си го остварат избирачкото право и дома овие над 100.000 и оние надвор над 100.000. Можно е значи да се изведе. Ајде сега да се вратиме на ä, прво да да порачаме дека ако се волни да им служат на граѓаните, ова е опцијата може би следна, бидејќи она враќање на измената, прилог измената на законот може би е невозможно, но ајде да видиме колку волја и свест и политичка логика ќе се разбуди кај актуелната власт во односно па, тоа. Па малку нека заборават на тие закони што ги поднесуваат ако и се начин на пазарење пред изборите со задоволување на интересите и потребите на нивните актери, има време, бидејќи, ако, лете што е основно, основниот заклучок, ако техничкиот премиер и ако техничката влада се тоа што се за да овозможат фер и демократски избори, во стартот таква можност нема. Нема фер и демократски избори со нерамноправни граѓани прекршен е членот 9 од Уставот и затоа и Уставниот суд може да реагира кој гарантира рамноправност на сите граѓани. Каде ако не рамноправност и во изборниот процес? Прети се, но Уставниот суд никако молчи. Па, а, се навикнавме на неговиот стил на однесување и реакција, но ајде да видиме дали таму може би ќе се разбуди човечноста и а, пред се основната причина заради која постои основно по уставниот суд. Ето така. Професор ке метасте на напади ад хоминем или еве баш атаци директно врз вас како личност како апсолвирав на стартот велам во прво лице не набидејќи сум сигурна дека е тоа заради страв од вашиот успех имено вие успеавте да постигнете таков резултат првиот пат во едно прилично лошо време и состојба во која што се кандидиравте. За сега и повеќе е очигледно и времето е такво какво што е да резултатот биде најмалку два-три пати подобар од тогаш еве. Еве два нека биде ако не ако не три да не извучам така. премногу нели мегаломански како и да е. ве личности кои беа и дел од а, да речам вашиот поблизок круг за време на првата кандидатура едната и професорка, ваша колешка, блиска веројатно своевремено многу повеќе, почитувана професорка. А сега, Стефчо Акимовски, еде исто така, за Пендаровски имаме едно посебно прашање, виднош по ова. Ме интересира сега не реагирате директно одговарајки на ваквите предизвици, провокации, па и напади. А одбирате дека тоа ќе биде стилот на вашето однесување и во рамки на кампањата и до крајот која ќе биде уште многу пожистока и по попровокативна, па да не речам и попрезобразна од ова што е сега. Значи, ќе искр... успеете да останете искра. Да... Замислете председател или председателка која кога нема да биде задоволна од соговорникот дома или надвор, иако да бидеме искрени, изборниот процес е многу страствен процес и луѓето тогаш може би се покажуваат во светлина која што не им е вистинската, но од друга страна пак велат дека нели нашиот народ како вели дајте му политика за да видите кој е. Не, нема да реагирам ако е ад хоминем, ке реагирам доколку на вистина нешто е неточно, меѓутоа јас би сакала да разговарам така како што разговарам со опозицијата во парламентот. И јас сум една од трите најактивни пратенички, што значи глупостите околу возраста и слично апсолутно не држат, прочем, пологично е на ваква функција не има 40 години прак, нели да се занимаваат возрастни луѓе, затоа има е, именка мајка на нација, татко на нација, не сум чула брат, сестра или дете, но зборувам дека така ќе продолжам. Јас немам намера, тоа го покажа феминатиот пат, да се занимавам со семејството на господинот Црвенковски, не? Mm -hmm. Дури и кога ми беа нудени некакви материјали, јас им реков, ве молам да се ги чувате. Јас нема да бидам јас ако се занимавам со ова, јас сакам да разговарам со проекти, против и кандидатот решење, за она за што сме избрани, а граѓаните можат да споредуваат, да речеме, и господинот Пендаровски бил пратеник, па да се подсетат по кои проекти, по кои заложби, по кои амандмани е познат. Во овие неколку години јас градев одлични односи не само со пратеничката група на ВМРО ДПМН, туку и со сите пратеници и со многу албански пратенички и пратеници. Во една прилика, дури кога одиме на двор, во Шведска, јас велам, можеби треба овде да останеме, зашто функционираме како сосема поинако луѓе. Значи, политиката од луѓето или го извлекува инстинктот политички од подсвеста, или пак може би најдоброто. Значи, нема да забележувате, јас немам намера по Фейсбук да се расправам и да одговарам, оти тоа го следат граѓаните но и уморни са граѓаните од таков тип на комуникација се умерни. сакам да разговараме за излезните решения, проекти од тешкава криза од секаков вид во која се наоѓаме. Што се однесува до пријателството, тоа си останува ниту една политичка опција мене не може да ми избрише нешто што било дел од мојот живот, дури и ако најдам на поинаков однос, јас ке си се сеќавам на прекрасните работи, бидејќи се работи за односи кои се подлабоки и постари од ошто активноста во политиката. Овде мислевта на Ванковска. Од сите и да, на колешката Ванковска, со која што сум поминала големи битки, сум делела исти ставови, сум била близка и кога не сме биле заедно. Незината мајка многу ме подсетуваше на мојата мајка додека беше жива. Значи, тоа си останува. За други некои актери, го споменавте господинот Стевче Акимовски, јас паметам какви зборови господинот Јакимовски на минатите избори за мене. Искажа, во овие четири години ништо не сум сторила лошо, тогаш еден од говорите што беше нај страствена приврзаност кон идеите за владење на правото, кон умот, стручноста, компетентноста и така натаму. Па дури и кога на ум ми паѓа или ме прашуваат за левица, не можам да не споменам дека еден од најубавите говори, текстови за мене беше напишан од лидерот во Республика. Меѓу нив јас имам студенти кои не само што сум ги едуцирала, туку сме граделе прекрасни односи И токму затоа јас секогаш гледам на тоа доброто, на убавата страна и посакувам таа да дојде до израз за да не правиме трагикомични. Или водејќи се според она старата Сцени. наша народна е дека кога некој практично вам зборува лошо за вас, тоа не зборува за вас лошо, туку зборува за оној кој зборува. секогаш тоа. Дајам... Јас сум истата јас сум истата, јас сум истата на која која ја бирале за најдобар професор, истата која добивала најмногу петки на факултетот како професорка, истата која им била менторка и на албанци, и на турци, и на македонци, истата која што им била ментор за докторски студии, истата која што дебатирала, дискутирала, дискутирала со нив и немам намера да се менувам. А, кога сме на линија на проекти и идеи за излезни решенија, а, Пендаровски, еден од против кандидатите, Ваши и актуелен председател одбра во навчарашниот говор да не изборува за програма, туку да атакува врз ВМРО ДПМН, да индиректно врз вас и така натаму, па издвоив еден дел од неговиот настап, вели на кој начин ќе ги натираме бугарите да го променат нивниот устав за да можат да бидат признаени нашите македонци кои таму живеат, реторички. Јас одовде им велам, ако успеат да ги стават македонците во Уставот не, на Бугарија, да ги натераат бугарите да го променат нивниот устав и ако успеат македонците кои се таму во огромен број да бидат признаени како национално малцинство, јас ќе бидам првиот кој ќе се зачлени во ВМРО ДПМН. Тоа е ароганција. Ароганција оти прашањето е против прашањето или коментарот е па дали ВМРО ДПМН го посакува него како член. Јас рода, па не сум член на ВМРО, ДПМН, ама една партија што во овие неколку години се афирмира, се демократизира, почитувана е не само дома, току и надвор од во Европските партии. Од утре одиме во Букурешт и јас ќе одам, бидејќи ми натиот пат, тие сакаат да го видат кандидатот или кандидатката за председателски кандидат, да разговарат и за уна што ќе го правиме. Значи, особено тешко ми паѓа кога вакви реторички прашања, ова може би е словенска антитеза, не може, па потоа одговорот ке следи, поставува некој кој што е закитен со докторска титула по право. Како па Бугарија ја има потпишано и ратификувано, значи потпишано и ратификувано рамковната конвенција за заштита на правата на малцинствата. Бугарија има судија во Страсбур. Значи за сите членки и за ЕУ како политички субјект и за Бугарија важи важат пресудите на судот во Страсбург. Каков председател сте вие? Какви национални и државни интереси браните, ако велите за сите важат, а особено за нас, пресудите од Страсбург, но не важат за другите? Сите држави, сите народи имаат малцинства, што е логично во соседството, ама ние ќе се откажеме од нашето ќе заборавиме на пописите во Бугарија, ќе заборавиме на училиштата во Бугарија, ќе заборавиме на библиотеките, на театрите во Бугарија за македонците. Ама, тоа што не важи за над 180.000 луѓе по пописите, што се случи, важи за 1500 луѓе кои се декларирале во Бугарија, а кои, според нашиот устав, се целосно заштитени, зашто нашиот устав има цел еден дел за заштита на правата на малцинствата, а ако е преамбулата во прашање, зборот устав стои не пред преамбулата, а по преамбулата, да, важно е преамбулата, бидејќи тоа е духот на уставот, меѓутоа, во таа Конвенција за заштита на правата на малцинствата. Два критериуми има за обврските на членките. Едниот е да се работи за автохтоно малцинство, значи со долга историска традиција, а другото е бројката. Ако се работи за автохтоно, па како сега само, и не само овде, Значи, слободно можело некој да бара, ако бројка има, бидејќи и во бивша Југославија, во соседна Србија, да се споменуваат бугарите. Така. Заради тоа што има автохтоност на определена територија. Ама или бројка. Извинете, ама... име да земам пример. Словенија. Словенија. Бидејќи ние на Словенија треба да се угледаме многу пати. Во зловенечкиот устав се споменати две заедници само, унгарската и италијанската заради автохтоноста. Другите не се споменати, има и други. Друге. А тие, во тие другите има многу побројни од оние што се дали се хрвати, дали се роми, дали се значи а австрици и така натамо. Не се, тие се под други и нема никаков проблем. Да не го споменувам хрватскиот устав и така натаму. Значи, логично е искра. Еден председател, председателка, сгора и професор, кога ќе разговара со представниците од Европската Унија, да им ги предочи, прво, основните вредности и принципи на кои е заснована Европската Унија да, но, тоа, и да тоа, бара тоа, тоа, правил, из пристап за Македонија, иако е мала, и за граѓаните на Македонија. Да инсистира на единството на различностите, да ги цитира членовите 2, 4, 6, 7, 8. Сите се однесуваат на состојбата во која што ние сме. Како што рековте, Инако... Реков, да бидејќи е пред доктор по право, но тој тоа не го прави, напротив, ги убедува оние со кои комуницираа со странски фактори дека ВМРО ДПМ да само сега има таква една реторика токму а, така Јака, кога... но по изборите сепак ќе го промени уставот тоа се обидува да го наматнат како нека има гаранции уставот не е не не е ни Библија не е света книга може да се смени меѓутоа Видете, не под вакви услови како што е до сега. Абсолютно, како што се тоа едно од највнатрешните прашања. Не пишува таму дека предлагач на уставни измени е меѓународната заедница, туку председателот, владата, 150.000 граѓани. Значи, ние мора да се себе почитуваме. Ние мора да бараме ист однос како иконостанатите држави. Зошто? Па тоа е тогаш разочарувачко и за самиот профил на Европската Унија. Еден од начините на кои се обидуваат или мисла дека се обидуваат како и да е да ве дискредитираат е ве последната на вице-премиерот за Европски прашања Маречек кој во интервју за Слободен Печат ке рече дека на Силјановска Давкова ги продолжува политиките на поранешниот председател Георги Иван. Видете да ви кажам нешто. Гледајте со што се занимаваат Нека ги остават да, би да стилот, политиките вано, на господинот Ѓорѓе Иванов, дајте да ги видиме политиките на господинот Стево Пендаровски. В сушност, немаше политика. Тоа е најстрашното. Ако немате вие стратегија, визија за Македонија, туку само чекате од надвор што ке речат, па зошто сте вие потребен? Не сте потребен. Самиот си кажа, нели, дека... А кога не би бил председател, би Бе се заминал. заминал. Е, па извинете, ама ако сте председател и не сте заминале, вие треба да покажете дека и оваа држава има председател. Тоа е, не знам како да објаснам, нешто неверојатно. неверојатно. А, кога ја најавив емисија, односно најавив дека ќе бидете Густенка вечерва, добив прашање од бранителите кои би сакале да го чујат вашиот став на тема «Хашките случаи». А, и тука чув јас коментарот е, вчера од председателот Пендаровски не една формулација од типот зарем 20 и зарем 127 април нешто споменува. Видете, поминаа неколку години, тешки години. Дури и самиот председател се одважи во една прилика да ја критикува квалификацијата што беше примената, така. односно овај, е, квалификацијата на делото што им се припишува. Се случува будење извесни на председателот во дадени моменти според потребите? Да, ма, ако тоа нема завршница, ако е само случаен изблик, тогаш подсетува на оноа, љубави и слично. Ама тоа не може во политиката да се практикува. Вие треба, бидејќи имате право да помилувате, бидејќи имате Значи, вие сте представник на сите граѓани. Бидејќи делот пресудите падна, Страсбур еве исто така постапува. Вие треба да размислувате за сите граѓани и за оние што се во затвор треба да размислувате. Особено ако се тамо со квалификација која што апсолутно не одговара на вистинското дело тоа е многу лош потек, многу лош показател, бидејќи председателите не случајно имаат и право на помилување. Токму заради правдата, токму заради противтежа тежа понекогаш и на судските пресуди, бидејќи тоа е квази судска функција, да ке рече некој, Апсолутните монарси ја практикувале ја практикуваат и не се откажуваат низа од председателите денеска во светот. Така не сме да зборува еден председател. Имам уште пет минути, професор, ке сакам уште најбрзо што можеме да ги поминеме две-три прашања. А, оно што е ја изнинаде јавности, ако можеби не толку неочекувано, беа апелите од две страни. Едната од арбента равари кој истрча пред Ахмети вечерта да ги објасни условите под кои нема да прифатат коалицирање постизборно, значи бирање на претседател во собрание и се разбира деблокирање на евроинтегративните процеси како што тие умеат тоа да го објаснат, а во едно истото го кажа и Ахмети најавувајќи го Османи следниот ден препознавате ли тука бојкот во вториот круг од страна на албанската зедница, односно преку на овие фактори и дали тоа ве плаши, можно ли е тоа да, да доведе до немање цензус во вториот круг за успешен избор. Парламентарните и председателските да, дека... избори одат заедно, меѓутоа точно е дека вие можете може би, да гласате за на парламентарните избори, а да не гласате на председателските избори. Барањето за избор на председател во парламентот и во ведување на функција под председател е легитимно бар. Но проблемот е, ако некој сакал за него во редовна постапка, да се разговара, да се дебатира. Можело тоа и да го иницира во текот на овие четири години. Ако забележувате, Дуи, особено кога има сериозни проблеми, посега по некои блиц крик предлози кои што го будат национализмот кај граѓаните. Или мисла дека го будат, или веќе не поминува. Или мислат, оправо сте, ги забораваат граѓанските потреби и интереси бидејќи апсолутно и на албанските гласачи и на македонските и на турските и на сите други што им е најважно да живеат европски да живеат во правна држава да имаат шанса да се едуцираат добро да има да ги уживаат слободите и правата. Понатаму да суд да му веруваат да знаат дека иако се најдат пред суд, правото, уставот, правото и правдата ќе бидат најважните, а не нивните лидери да арбитрираат и да ги употребуваат и злоупотребуваат тогаш кога гледаат дека се ближи крајот на нивната моки. И јас на вистина мислам дека ова е време кога тоа нема да помине. Бидејќи да сум го видела тоа на дело во парламентот, има образовани учени луѓе, луѓе кои не направиле кариера на употреба на сила, па се закитиле со ореол на како велат не функционери, туку на визионери која е визијата за оваа држава ако на ваков начин преку уцени и преку пазари функционира? Дали тоа ќе ги, ќе ги подобри односите, ќе го подобри нашиот живот? Не верувам. Затоа мислам дека ова е пукање во празно и дека особено албанските гласачи, кога на повидок се и нови партии, веќе ќе постапуваат политички а не националистички. Истото важи за сите. Затоа јас велам дека е време еден паметен председател да формира една експертска група која што ќе ги детектира проблемите што произлегоа од низа уставни решенија, јас тоа сум го направила, и постапките што треба да се направат за да се надминат проблемите. Една од нив е веќе 5-4-5 пати нотирана од Венецијанската комисија. Тргнете го изборниот прак во вториот круг, бидејќи абсолютно не решава ништо, току само проблематизира. Професорката Гордана Насилјановска Давкова вечерва во заели против. Професорке, ќе биде многу интересно и ќе биде чисти задоволство да ве видиме во соочувањето на аргументите со останатите кандидати. Мило ми е што вечерва прво одлучивте да бидете во АЛФА. Ви Благодарам искра само една реченица. За сите проблеми врзани за надлежностите на председателот, јас имам предлог, излезно решение. Тоа е она што е најважно ние да го сториме. Да ги видиме проблемите и да ги надминеме. Дури некогаш и нема потреба од уставни измени, туку има потреба од практикување и на вето, и на обраќања, и на најдобри кандидати во судски совет, и на најдобри кандидати во уставен суд, и на најдобар прв човек на генералштабот. И на различни тела кои при председателот кои ќе обединуваат, вклучувајќи ја и диаспората. Ништо од тоа досега сега не го видовме. Да, затоа ќе ми биде голема чест Име. да можеме да ве слушаме, верувам и на огромен број од јавноста во следните периоди, односно посебно во кампањата кога сите овие одделно моменти ќе ги образложите, а соочени со аргументите на они кои и до сега го мандатаруваат, шефуваат со државата, односно председателот Пендаровски и колку таму сушност делувал, односно не делувал, а и се разбира другите кандидати покрај вас. Шест мина и вие вкупно седом мина. Ви благодарам што бевте вечерва. И јас ви благодарам на Емисијата, почитувани, верувам дека уживавте, верувам дека и а, со нетрпение ги очекувате и следните денови, во истиот термин за или против бидата на Алфа, секој работен ден од 18.10. Добра